Токму така завршуваме со спорт, односно третиот разговор ни е поврзан за спортот, односно книга поврзана со спортот. Нормално фудбалот не е само игра на теренот, туку е борба со притисок, дисциплина, лидерство, сопствени граници и многу други фактори кои влијаат, се разбира, на тој успех. Новата книга на Александар Максимов "Играта зад играта". Ќе дознаеме малку повеќе за што точно се работи. Александар, добро утро, добре ни дојде. Добро утро и благодарам на поканата, да присуствувам во емисијата. Баш ми е драго што имаме можност да позборуваме околу таа тема. Ти ни стигна од Кочани Да. ова утро и драго ни е што успеа на време, се разбира, и драго ни е што си во студиото. Па ајде да почнеме веднаш со книгата. Што те мотивираше да ја напишеш? Играта зад играта. Како дојде до Па искрено, пред сега си работам како фудбалски тренер и од внатре кога ги гледаш работите од надвор не се исти. Доста играчи, доста колеги, тренери и општо луѓе имаат проблем со таа ментална подготовка во спортот па и во животот, и тоа е еден вид на начин сакам да допрам до повеќе спортисти, повеќе луѓе кои што имаат потреба од тоа и на некој начин да и ја доловам играта што се случува зад играта, не само на теренот, пошто од страна ние гледаме на теренот 11 играчи, тие што се на клупа ги гледаме, тренерите ги гледаме, командите што и се дадени за тоа, но целиот тој процес додека стигнеме до теренот е многу повеќе од тоа што се гледа на самите екрани. Тоа се некои твои лични искуства, зборуваме за тоа практично опфаќа книгата, како што реков, дисциплина, Да. притисокот кој го трпите од публика, од тоа што вие самите се предизвикувате, тука е лидерството, сопствените граници, колку можеш, колку си дал во моментот на игра. Тоа е практично. Да, тоа се лично мои искуства собирани преку играчката кариера, сега како тренер, доста работи кои што ги имам видено кај колеги играчи кои што имале стварно огромен потенцијал да стигнат на највисоко ниво во фудбалот, но од тие некои причини кои што се и наведени во книгата, едноставно кариерата е завршила на погрешен начин. Споминавте дека во моментов подлабоко ги гледат работите во фудбалот и во самата игра како тренер, меѓутоа колку во пишувањето на книгата и самиот мотив влијаеше вашето дугогодишно искуство како поранешен професионален фудбалер, колку има всушност разлика во двете работи? Се разбира дека како тренер и како играч има огромна разлика, пошто како играч ние идеме на терен, на тренинг, на надпревари, се е буквално подготвено. Да, фокусиран си само на тренингот, тренингот ти е кажан што треба да правиш и како тренер имаш многу поголема одговорност кон самите играчи, има играчи кои што имаат фамилии, ние мораме да сме тука константно за нив и сите тие играчи си имаат своји проблеми, своји работи своји битки кои што си ги водат и мора да се најде модул и начин за да и се помогне да се извлече максимумот од нив. И се разбира дека не е исто. Во книгата се задржувате на психолошката, практично психолошката и професионалната страна, меѓутоа, верувам дека е психолошката страна подеднако важна колку и физичката всушност подготвеност на играчите. Со што се најмногу се соочуваат како психолошки проблем современите фудбалски играчи? Проблем моментално мислам дека поготово во Македонија па и на Балканот е тоа што играчите пребрзо се заситуваат со некој успех, ајде да го кажам во наводници, немаат амбиции, многу паѓаат под влијание на лажни менаџери, менаџерски игри, лажни ветувања, имаат проблем со одбирот на луѓето и средината околу нив кој што ќе ја даде правата насока и едноставно ние со години наназад не обрнуваме многу внимание на тие детали, а се според мене најважни во изградбата на еден, ајде да кажем, елитен профил на играч, зашто надвор тоа е на многу повисоко ниво и од таа причина многу играчи од Македонија па и од Балканот кога ќе отидат на некој сериозно високо ниво во фудбал се губат. Нема како да го издржат тој притисок, немаат права ментална подлога и не знаат да се справат со тие работи.
Александар, во интерес на времето, накратко ќе ни кажеш колку всушност време ти беше потребно за да ја подготвиш и да биде готова книгата за издавање. Во моментов ја има дигитално, така што и тоа ќе ни го кажеш каде се можат гледачите да видат и да разгледаат за што всушност станува збор и можеби најважното кога излегува во печатена форма. Вака книгата јас мене околу година и 8-9 месеци ме фати со комплетниот материјал, зашто јас имав навика и како играч и како тренер си имам своји белешки, си ги запишувам и едноставно сакав тоа да го пренесам на хартија. Книгата ја има во дигитална верзија на англиски, македонски, српски јазик на Gumroad, се веќе е пуштена во продажба, а печатеното издание треба да излезе во текот на јуни. Која е основната порака содржана во книгата, меѓутоа и твоја лична порака до младите Основната спортисти? порака е сите млади играчи, сите спортисти, па и во добар дел родителите, мора да се едуцираат во тој дел многу, за да имаат највисок дострел, да сонуваат многу, да работат многу на тоа, да работат на терен, пак ќе кажам, да се едуцираат надвор од теренот и небото е лимит. А кои се твоите следни планови? Следни планови се одмор, на 9 јуни идам за Кина. Имам понуда да селектирам играчи за Академија на Манчестер Юнајтед во Англија. На 26 Скромно јули... звучаше ова, не е. Па добро, тоа е дел од работата. На 26 се враќам и здраве ќе видиме каде ќе продолжам со ангажман како Верувам дека се гледаме секако и во следна прилика да ги следиме успесите начелата и од книгата новитетите. практично ни ги пренесе на таа скромност, дисциплина и одговорност. Нормално тоа се едни од клучните практично принципи во спортот. Так. Александар, ти благодариме на Благодарам на гостувањето. вас.